се одржа 39-тото издание на државната изложба «Народната култура како трајна инспирација во моето творештво». Ретроспективна изложба во чест на Димитар Илиевски Мурато. Италијанската култура во Битола преку ревијата на италијански филмови. Огромна доза на хумор преку представата на Солза и Смеја. Во Центарот за култура се одржа 39-тото издание на државната изложба на детски ликовни творби на тема «Народната култура како трајна инспирација во моето творештво». Оваа изложба веќе 39 години преку инспиративна прошетка низ народните културни вредности ја поттикнува детската имагинација да создава свој уникатен уметнички свет кој представува темел за творешка надоградба. Во основа и основна цел и задача на изложбата е да ги мотивира младите луѓе, односно членови, учениците во основните училишта, да се инспирираат од народното творештво и да создаваат дела кои што се втемелени во народната култура, а сепак осовремените, адекватни за времето во кое што живееме. Односно, со оваа изложба ние настојуваме учениците од основните училишта да ги насочиме кон изворот, кон традицијата. Оваа година учествуваат 66 основни училишта со свои колекции. На конкурсот пристигнаа преку 1500 творби, од кои што жири комисијата одбра околу 500 за да ги изложи во изложбата. Исто така жири комисијата додели неколку награди, додели награда за специјална награда за 4 пати поред прва награда како најдобра колекција, тоа е на основното училиште Свети Климент Охридски од Македонски Брод. Исто така додели 6 награди за најдобри колекции од основно училиште и 21 поединечна награда за ученици. Инспирирани од народната култура, под будното око на нивните ликовни педагози и оваа година децата творци широм Македонија создадоа прекрасни уметнички мозаици од бои, стилови и техники кои воодушевуваат со својата уникатност, свежина, разиграност, а најдобрите беа наградени. Оваа година пристигна негде на 1500 творби, од нив селектиравме 509 за поставување на изложбава. Наградивме една специјална награда за 4 пати континуирано учество. Доделивме и 6 награди на училишта за најуспешна колекција и 21 творба наградени за како најуспешни. Сите тие добија дипломи. Наградата, специјалната награда понесе и плакета. Во смисол на применетите ликовни техники, исто така имаме еден голем избор, значи сретнуваме на изложбава и оваа година и цртежи, и акварели, и темпери, доста колажи, има графики, имитација на мозаици, користени се и природни материјали, затоа и изложбава делува доста богато. Вечната тема, народната култура, по кој знае кој пат, ја потврди својата инспиративност, го разигра детскиот дух и го поведе детското срце преку истражување на корените да создаде нови уметнички дела. Уште еднаш се покажа неисцрпността на темата, се донесе нов бран на творечки здив и се отворија вратите на уметноста за новите генерации кои доаѓаат. Во чест и слава на првиот македонец кој се искачи на највисокиот врв на светот Еверест, Димитар Илиевски Мурато, оваа недела се одржува 25-тата јубилејна манифестација во организација на планинарско спортскиот клуб Пелистер Битола. Оваа година јубилејно по 25-ти пат го чествуваме искачувањето од страна на Димитар Илиевски Мурато, кој во на 10 мај 89-та година се искачи на највисокиот врв во светот Еверест. Од тоа што досега секоја година посака Пелистер го празнува, го чествува тој голем подвиг и успех. Ова година јубилејно сакавме како организатори по сега Пелистер да направиме неколку настани, да биде шо по-достоинствено и по-убаво да биде чествувањето. Така денес, благодарение на Завод и музеј кој ни ги остапи просторот во магазата, и благодарение на господинот Петар Ставрев кој ни остапи доста фотографии од изминатите 24 маршеви, ја организираме оваа изложба, а на горниот спрат во магазата имаме фотографии од семејството Илиевски. За во четврток во малата сала на Домот на културата ќе биде со своја трибина водичот на експедицијата Еверест 89-та година Јован Поповски. Тој ќе презентира
самото организацијата на експедицијата, тренинзите и самото искачување. И тоа ќе биде прекрасен настан. Истата беше отворена со ретроспективна изложба на фотографии во магазата од 24-те традиционални маршеви за Димитар Илиевски Муратов. Како планинар уште од првиот марш зедов да учествувам. За разлика од останатите планинари, јас со два, понекогаш и со три апарати, за да може да ги овековечам сите напори што се даваја за искачување на врвот, бидејќи во одредени години временските прилики беа многу лоши, ветер, снег и тешко се движе се секоја колона кон врвот. Имам направено околу 3-4 илјади фотографии од самиот марш, меѓутоа на изложбата се опатени и други манифестации што беа придружни на маршот. На првиот кат беа поставени фотографиите од маршевите, а на вториот – фамилијарни фотографии. Во рамките на одбележување на јубилеот, денес е организирана презентација на професор доктор Сашко Кедев по повод неговото освојување на сите највисоки врвови на седумте континенти, а во сабота – традиционалниот марш, на кој се очекува да земат учество неколку стотици планинари од земјава и странство, со што маршот добива меѓународен карактер. Од 5 до 9 мај во Битола се организира ревија на италијански филмови «Прозорец кон италијанскиот филм» во Центарот за култура во соработка со Амбасадата на Италија и јазичното студио «Лингва». Во текот на фестивалот ќе бидат прикажани филмови од најновата италијанска продукција кои третираат теми за актуелната состојба во италијанското општество и прашања кои го засегаат современиот човек. Оваа година е трет поред фестивал на италијански филм во Битола во организација на Амбасадата на Република Италија, јазичен студио Лингва и Центарот за култура. Значи има пет филмови, од кои три се од 2013 година, значи нови, две комедии, две драми и еден романтичен филм. Колку значи на одржувањето на овој фестивал секако во континуитет за Битола? Фестивалот е секогаш поддржан од љубителите на италијанскиот јазик во Битола и е значен бидејќи на тој начин се покажува интересот за самиот јазик во Битола, за италијанската култура и бројот на италофони кој што е се поголем од година на година. Ревијата се отвори со филмот «Добре дојдовте, председателе» на Рикардо Милани. Денес ќе се прикажува филмот «Ке се вратам» на Серджо Рубини, утре «Мелем» на Валерија Джолино, а во петок фестивалот се затвара со романтичниот филм «Прозорец од спротива» на Ферзан Озбетек. Филмовите се титлувани на македонски јазик. Доколку ви е потребна огромна доза на хумор и време поминато со позитивни луѓе, а се уште не сте ја погледнале најновата представа на Солза и смеа Чичко Бонси Шнајдерот, таа можност ќе ја имате овој четврток во Центарот за култура. На 8 мај во Центарот за култура во 20 часот ја репризираме за сите тие што ете не стигнале да дојдат. Па ете ги покануваме да дојдат сите да ја погледнат нашата најурнебесна комедија Чичко Бонси Шнајдерот. Причината главна за нашиот разговор е тоа што вие припремате нешто доста интересно периодот, а тоа е? Тоа ќе се склучни за многу брзо. Правиме многу една интересна, така да речам, монодрама со пет души. Монодрама, јас играм во ликот на Джевдет и играт сите од Солза и Смеа. Значи не откриваме многу, тоа ќе биде многу интересна представа, со многу интеракција со публиката. Така ќе биде некаде почетокот на другиот месец. Се работи за Водвил театар, представа по текст на Жорж Фејдо. Солза и смеа стануваат препознатливи по играњето на представи, токму по текстови на Фејдо. И како што сами истакна, модерниот Водвил ним најмногу им одговора. Периодот кој следува Солза и смеа припремат уште еден интересен настан само за својата публика.